Власта се подели и во собранието. Законот за амнестија кој помина на владина седница не доби зелено светло од пратениците. Само 17 народни избраници го поддржаа предлогот на Кринар Лога, со кој целосно или делумно требаше да бидат ослободени најмалку 1300 затвореници. 66 гласаа против, а тројца пратеници останаа воздржани. Опозицијата уште при самата најава оправда дека со закон ќе се ослободуваат сторители на полесни кривични дела, се изјасни против ваквото предлог законско решение, а најави и 5000 амандмани. Председницата, која еден час доцнеше, извори од СДСМ брифираа дека пратениците од владеачката партија нема да гласаат за предлогот за амнестија поради големиот број најавени амандмани на опозицијата и поради тоа што за поголемиот дел од јавноста овој закон беше неприфатлив. Лога не се откажува од амнестијата, па сега законот ќе го достави по редовна постапка. Алијанса за Албанците, од каде доаѓа, пак не се откажува од владината коалиција, иако, како што вели првиот човек на Правда, социјалдемократските пратеници се одмаздувале, бидејќи тој и неговата партија не ги поддржале законските измени во кривичниот законик. Денеска Македонија понеправедна држава од вчера. И тоа е и насловот, и тоа е и епилогот од ова денеска што се случи. И за жал, јас ја гледам ова како одмазда за неподдршката од моја страна и на мојата политичка партија за измените на кривичниот закон. Предлогот не се прифати од влада, значи собранието не го прифати предлогот од владата, не е од министерот за правда. Дека законот се носи поради лошите услови кои треба да се подобрат во казнено-поправните установи, зборуваше Лога пред пратениците, на кого им достави фотографии од затворот Идризово. Амнестијата целосно ќе ослободеше 286 затвореници, делумно 996, а тука не се изброени тие што се огрешиле пред законот, но чекаат да се ослободи кревет по затворите за да може да ја издржат казната. Законот за амнестија уште кога беше напишан, а Правда го презентираше, наиде на критики од стручната фела и јавноста. Со Лога не се согласуваше дури ниту неговата заменичка Аврамовска Мадич.